Почитувани, со Зоран Заев дното веќе одамна е пробиено. Со неговите говори, вулгарни зборови и гестикулации, кои не доликуваат никако на премиер, а се дел од неговата секојдневна комуникација, тој е навреда и срам за секој човек во Македонија. Зоран Заев е човекот благодарение на кој доживеавме целосно понижување како народ. Човекот кој за својата фотеља и за полнење на џебот на мафијата ни ја менува и распродава историјата од час во час. Токму тој, Зоран Заев, за кој знаеме дека не знае што е срам, денес решил директно во очи да не гледа и да не понижува нас, Прилепчани. Господине Зоран Заев, за човек без срам и чувство не е ни чудно што си дозволува вечер на одбележувањето на 80 години од започнувањето на антифашистичкото востание и народноослободителната борба да дојде и да се обрати од Прилеп на Прилепчани и на целиот народ во Република Македонија. Истиот Зоран Заев, кој со месеци ни убедува дека бугарскиот фашистички окупатор, против кој на 11 октомври 1941 година пукнала првата пушка, не бил окупатор, ами администрација во Прилеп и Македонија. Господине Заев, участокот или Меморијалниот музеј 11 октомври, пред кој вечер ќе се обраќате, а е целосно реновиран и реконструиран од владата на ВМРО-ДПМНЕ, бил бугарски затвор и со негов напад, со испукување на првата пушка од прилепчанецот Душко Наумовски, токму против бугарскиот фашистички окупатор, започнала народноослободителната борба одовде од Прилеп. Прилеп и Прилепчани, нема да ви дозволиме да ни ја менувате, да ни ја бришете историјата. Оти народ без историја не може да има своја иднина. А историјата е толку богата и не опоменува, што никако не можете да ја промените, колку и труд да вложувате. Не можете, оти Прилеп е град првоборец и град народен херој. Во криптата, која е во склоп на могилата на непобедените, се наоѓаат коските на 462 паднати борци од Прилеп. Прилеп е град на Ченто, град на Кузман Јосифовски Питу, на Мирче Ацев, на Кире Гавриловски и уште многу други херои кои го дале својот живот за слободна и независна Македонија. Иако со се ова вложувате максимални напори да ја избришете историјата и на Македонија и на Прилеп, ви порачуваме, нема да успеете. Народот на Македонија нема да дозволи. И, господине Заев, ова вечер е вашето последно обраќање од Прилеп, за што народот на 17 октомври само ќе ви даде потврда.